потребен е координиран пристап и потребни се вложувања во рамки на набавките кои што се случуваат и тековно, но секогаш во вид мора да се земе одржувањето на системите, затоа што често се случува да се набави некаков систем 2020 година, да речеме, а потоа кога ќе истечат лиценците, нивните тие лиценции, таа заштита не се повторува, не се обезбедува и не се заштитуваат системите понатаму, така што мора да се размислува долгорочно и одржливо, затоа што не може институциите да зависат од проект кој што ќе обезбеди некаква нова алатка, некаков софтвер, а потоа да не се платат соодветните лиценци, така што во постоечките буџети треба да се предвидат и буџети за сајбер безбедност. И тоа нема да бидат големи издатоци доколку сите институции го прават. Но доколку една институција треба да го прави за сите други институции, тогаш зборуваме за еден поголем буџет, но секако сето тоа зависи од состојбата на системите во моментот.